Започна вакцинирањето со трета доза против COVID-19 на вакциналниот пункт во Обшта болница со проширена дејност Кочани. Директорот доктор Александар Серафимов истакна дека трета доза на вакцина може да примаат сите граѓани без разлика на возраста кои што се изложени на ризик од зараза на своето работно место. Во Кочанскиот вакцинарен пункт има доволен број на вакцини, меѓутоа заинтересираноста на граѓаните да се вакцинираат е мала, додека ревакцинацијата тече нормално. Од Министерството за здравство информираат дека трета доза може да прими секој кој што ја примил втората доза вакцина пред 6 месеци. По истекот на тој период, сите граѓани ќе добијат SMS пораки за примање на трета доза вакцина. Доктор Александар Серафимов за телевизија Кочани истакна дека во последниот период е забележан помал број на граѓани кои што имаат компликации со болеста и имаат потреба од болничко лекување. Моментално во ковид одделението во Кочани се лекуваат 10 пациенти, од кои 6 не постоја на кислородна подршка, а бројот на активни случаи во Кочани е 162.